Вода во Кочанско и Овчеполието ќе има за сите земјоделци, соопштија денес од АД Водостопанство. Иако изминатите денови имаше дискусии и протести во однос на состојбата на водата, сепак од АД Водостопанство ја смируваат ситуацијата. Директорот Филип Филиповски рече дека тие работат согласно Законот за водостопанство и е нормално во услови на низок водостој во браната Калиманци да се прават планови за рестрикции. Сакаме да испратиме јасна порака дека вода во Кочанско и во Овчеполие ќе има, значи за целиот систем брегалнички вода ќе има за сите земјоделци. Тоа е јасна порака од раководството на АД Водостопанство. Минативе денови имаше дискусии, дури и протести, дали се доцни со сеидбата и кои се состојбите. Во АД Водостопанство работи согласно Законот за водостопанство и нормално е во услови на низок водостој во брана и Калиманци да прави планови за рестрикции. И тоа е нешто нормално, се случувало и во минатото. За жал, од одредени целни групи тоа беше злоупотребено, или пак довербата во АД Водостопанство е изгубена од страна на земјоделците. Тука сме и уште еднаш ќе повторам, вода за земјоделците во хидросистем Брегалница ќе има. И понатаму од АД Водостопанство апелираат до сите земјоделци на рационално штедење на водата, со цел има доволно количини во текот на сезоната. Вториот наш апел е да, таа вода која сега ја имаме, имаме некаде 80 милиони метри кубни вода во акумулацијата, мора да ја штедиме. Значи, и земјоделците, и вработените во АД Водостопанство мора да се вклучат во рационално штедење на водата која се користи за наводнување. Зошто го кажувам ова? Затоа што ние како АД Водостопанство формиравме оперативен тим, секојдневно луѓе од дирекцијата од Скопје ќе бидат присутни, наши колеги овдека, за секоја хидравлична целина одредивме луѓе кои ќе бидат задолжени, ќе имаме телефонски броеви каде можни несакани дејствија и насочување на водните ресурси би биле залудно потрошени во Брегалница или во другите реки. Од АД Водостопанство и понатаму апелираат на внимателност, бидејќи како што велат покрај Кочанско и Овчеполието е дел од хидросистемот Брегалница. Како што велат тие, хидросистемите во државата постојат токму за земјоделците.